Данела Арсовска да си даде оставка. Тоа е единствениот спас за Скопје и Скопјани, смета првиот човек на ЗЕЛ Сорце Георгиевски, кој вели дека и скопските градоначалници се подготвени да иницираат законски измени за да се овозможи предвремена смена на раководството на градот. Чашата ја прели вчерашната седница на Советот на град Скопје, на која наместо ургентно решавање на горливите сообраќајни проблеми, градоначалничката бараше набавка на 250 екоавтобуси, за кои градот нема пари во буџетот. За Скопје спас во моментов е доколку Арсовска си поднесе неотповиклива оставка. Арсовска нема поддршка ни околу нејзините соработници, директорите на јавните предпријатија ги менува по неколку мина на 6 месеци, знаеме дека станува збор за една личност која што е конфликтоман по природа и не сака да допринесе за развојот на градот. И беше понудена рака од страна на владата, ете министерот беше на таа средба заедно со премиерот, ништо од тоа практично и не прифати. Георгиевски вели барањето на Арсовска да се сервисираат автобусите во ЈСП не е доволно да се покријат потребите на патниците, особено сега од септември, кога почнува учебната година, односно со зимскиот возен ред. Тој смета дека проблемите се таложат, освен со јавниот превоз, проблеми има и во водовод и канализација, во комунална хигиена и во паркови и зеленило, односно во сите јавни предпријатија, а вината е во менаџерот. Георгиевски вели дека иако министерот за локална самоуправа Перински укажал дека со сегашните законски решенија е невозможно да се смени Арсовска, скопските градоначалници се подготвени да ги почекаат измените во законот, а ако треба и да ги иницираат. Министерот за локална самоуправа Златко Перински вели дека е подготвен да прифати каква било иницијатива, само да се реши состојбата. Ние мораме барањето од ЗЕЛ да го гледаме по два основи. Прво е правниот основ, согласно постоечките законски решенија, и веќе споменав дека законски утврдените овластувања кои што ги има градот, а се предочени во членот 22 од Законот за локална самоуправа, не можат да бидат одземени. И тоа е практично законското ограничување кое што го спомна председателот на ЗЕЛС. И втората основа практично ни беше што тоа и како ќе биде справедливо во пракса. Ние бараме инстант решение, бидејќи надвор има 40 степени, а Скопје тоне во смет. И додека градоначалничката се изема од одговорност, повеќе од јасно е дека на 2 септември во понеделник градот ќе биде во потполн метеж. Учениците ќе тргнат во училиште, а многу од децата тешко дека ќе можат навреме да стигнат на првиот час со автобус.